Реката Соча и незините притоки на запад од Словенија се излејаја по обилните дождови во областа Бовец и поплавија патишта, подруми и ниви, јавија денеска словенечките медиуми. Противпожарните служби евакуирале 30 лица откако одрон го блокирал патот во градот Лепена, јавува агенцијата СТА. Едно лице е повредено при отстранување на падната дрова во општина Толмин. Дирекцијата за цивилна заштита и помош при катастрофи соопшти дека пожарникарите цела ноќ ја испомпувале водата од подрумите и ги отстранувале паднатите дрви од коловозите. Рекордни врнежи за Словенија се забележени во Вогел кај езерото Бохинг, при што за 24 часа наврнале 378 литри дожд на метар квадратен.